годинава се случува сериозен руски ракетен напад врз Киев. Вчера го гледавме годишното обраќање на рускиот претседател Владимир Путин. Ке започнеме со ова од, како да речеме, најново поврзано со светските случувања, но имаме многу да зборуваме. Ако земеме во предвид новинарски, ка треба да кажуваме што се случува во моментов, па да подсетиме претходно, јас обратно ќе почнам не за друго, туку вчера нели годишно традиционално обраќање на рускиот претседател Путин, кој традиционално секоја година на тој ден се обраќа и разговара со луѓето, со новинарите, имаше странски новинари, западни новинари, нели? И тоа можеби му беше шанса да излезе малци во западната јавност, да упати некои пораки. Традиционално втора или трета година веќе поред под санкции, каде што ако во минатото тие негови обраќања има некоја политичка тежина позитивна, сега му се гледа негативната политичка тежина, но и треба да е негативна, бидејќи темите за кои тој зборуваше беа војна, војна и само војна. Тој вчера даде доста поенти на многу теми, од тоа дека Русија не загубила во Сирија, до најава дека од јануари веќе нема да има руски газ за Европа, до тоа дека не ги обвини, туку ги искара руските безбедносни сили дека се убиството на генерал Кирилов и на подсети Дарија Дугин и сите оние кои позагинаа во бомбашки терористички напади или како не веќе од страна на украинската разузнавачка служба, дека имаат сериозни пропусти, значи дека Федералната служба за безбедност има сериозни пропусти, дека треба да се стегне, до тоа дека очекува дека би зборел со Трамп, но дека до сега Трамп не му се обратил, така да не знаеме што ќе биде, како ќе биде. Значи Путин вчера имаше една еуфорично, на момент сакаше да прикаже победничка пресконференција, упати пораки, нормално одговори на сите прашања што тој сметаше дека треба, но и навести дека војната продолжува. Зошто велам тоа? Еве утринава веќе почна жесток ракетен напад, и тоа со балистички ракети според последните извештаи врз Киев и врз многу градови во Украина, нешто што, знаеш, кога зборуваме за линија на фронтот, таму се војуваат две војски и таму војската војува. Но ова се веќе цивилни цели, не знам, според последните информации има 20 повредени, но ако е балистичка ракета, веројатно е нешто повеќе. Се стрела и врз Херсон. Нас паралелно со тоа на картата сега на Украина која добијам, Купјанск, градот во Донецк, сериозно е пред пад, значи ако го освојат русите Купјанск, тоа е железничка линија која е потребна за снабдување на сите оние важни руски војни и украински војни единици, кои ги држи Купјанск, значи дека веќе полека, но сигурно Донбаскиот регион влегува под руска контрола. Паралелно стрела, нели, со балистички ракети, изминативе денови по Украина стрелаше врз длабоко во руска територија. Дали ова мазнички напад, не знам до кога ќе трае, што ќе трае и кој ќе биде исходот на денешниот ден од овие напади, ќе видиме. Русија и Путин вчера најавија и дека, нели, реков за гасот, што според мене е доста алармантна работа, но Што ќе значи тоа за Европа? Па не знам, според неговите изјави истекува договорот и веќе нема да има руски газ преку за Европа. Како Европа ќе се снабдува и како ќе се снаоѓа, ќе видиме. И Зеленски 2 дена претходно рече дека од 1 јануари гасоводот кој оди преку Украина ќе биде затворен, веќе нема. Дали имат план Б, што е планот Б, ќе видиме. Дали може да дојде до енергетска криза зимово, и тоа ќе видиме. Ние стравувавме, нели, дека лани тоа ќе се случи. Лани помина како што помина зимата, но годинава. Да видиме. Многу работи остануваат нејасни. Јас ќе се повторам од разговорот вчера, дека многу работи не се јасни. Ми се чини дека Зеленски се радикализира од аспект на неговите изјави. Божикна офанзива планира да прави во време кога се најголемите христијански празници. Од друга страна, Путин вчера рече, окей, и ние имаме офанзива. Значи, планираат да продолжат да гинат, би рекол у превод. Се чека Трамп да дојде,
дали Трамп кој ќе дојде ќе направи нешто или работата отиде веќе вон контрола и тоа ќе видиме. И сега што се однесува до неговите најави вчера за Сирија, тој рече дека тие не загубија во Сирија, но останува прашањето зашто не одговорија што ќе биде со руските воени бази. Руските две воени бази кои се стратешки важни во Сирија и натаму се во неизвестност, Латакија и Тартус, еве ги, и што ќе биде со нив. Повлечени се војниците, останато е само персоналот кој треба да ги одржува овие воени бази. Од друга страна, Соединетите Американски држави синоќа признаа дека немаат само 900 војници во Сирија, туку испратиле уште, па сега според Пентагон има 2000 војници, што битно менува, знаеш, дали се 900 или 2000, игра улога. Чим викаат на 900 дека немаат многу, а има 2000, што ли е на 2000 колку ли има војници, веројатно и американците тука засилуваат воени позиции. Знаеме дека Израел продолжува со своите стратегии на заземање на стратешки важни локации. Турција, од друга страна, сега за сега не е помирна малку откако Трамп го укори Ердоган дека ја злоупотребил позицијата и сака да се пресмета со курдите, но Ердоган вчера излезе, што мене вака ми изненади, од нигде никаде нивната коалиција со Израел беше само од интерес, гурна Асад и сега ги повикува сите исламски држави да прекинат дипломатски односи со Израел. Така да нејасна е политичка. Нејасни работи се случуваат, неочекувани, изненадувачки моменти во... Знаеш како, двете страни, да кажеме, истокот и западот, нели, тука ќе ги ставиме, нели, Русија од една страна, НАТО, Европска Унија, па и Турција од другата страна, се конфронтирани. И Путин самиот вчера рече дека Русија во војна со Западот. Тој вика не сме со Украина, него сме во војна со НАТО. Сега дали е таа официјална војна или прокси војна, или се користат други ресурси за војна, тоа е друга работа. Тој вчера даде една шегобина, ви рекол, ајде, им порача на Запад, ајде да се надпреваруваме, нели, бирајте оружје вие, ќе бираме ние орешник, нека биде некоја цел, еве ние го бираме, например, Киев, и ние ќе стреламе, вие пробајте, одбранете се од орешник, алудирајќи на тоа колку има супериорност руската ракетна технологија, што беше невкусно, бидејќи од утринава стрелаат врз Киев. Еве, гледаме. Да, таа шега и не била шега. Па не, тоа беше најава, затоа јас почнав со тоа. Тоа беше најава дека и плюс беше одржување на ветувањето, нели, Медведев излезе, претходно Дугин излезе, рекоа ќе се одмаздат за овие украински напади изминативе денови, го стрелаа Грозни, стрелаа во Ростов. Значи нормално војна и украинците возвраќаат. Ќе видиме, тој вчера рече Путин, дури и она што го разговараме во студио неколку пати, не му е јасно што им беше стратегијата со заземањето на Курск, бидејќи немало никакво воено стратешко значење, но Курск се уште е во украински раце. Така да, повторно кажам, останува нејасно. Јас кој ги коментирам овие работи, нека не ми забележат гледачите, не знаеме ние што се случува. Во Курск влегоа, не го ослободија или го ослободија, не знаеме. Да. Немаме информации, пошто тежиштето на интерес на вестите во светот не шета. Украина, Сирија, Јужна Кореја, таман ќе помислиш дека овие се трите кога зборуваме пред студио за што ќе разговараме, се појавуваат мистериозни дронови во Америка, нели? Кои за нив ќе се префрлам исто од утринава повторно некакви дронови има сега над Тексас, над тамошната воена база, над Њујорк е воведено забрана за летање на дронови. Завчера FBI излезе и рече знаеме што е, ама изгледа не знаат што е. Така да едно лудило, или можеби знаат, а не ќе ние да знаеме. Едно колективно лудило кој ние ко новинари не можеме да ги пофаќаме што се случува во светот. Денеска е 20 декември, за точно еден месец доаѓа Доналд Трамп на позицијата, ќе видиме дали ќе се но тоа има сега обструкција, ајде ќе влезам до крај. Еден дел од републиканското мнозинство внатре одбива да гласа за некои работи, меѓу кои и за
не знам се како се нарекува тој, нели онака административно собранески документ, но ајде и Пентагон излезе и рече дека доколку не го усвојат тоа, војската ќе остане без плата за време на најголемите празници Божикни и Новогодишни, што по дополнителен удар сега на подривање на безбедноста на Соединетите Американски држави. Ако војската не ти зима плата, а повеќето е платена војска, нема таму народна армија, него има плателици кои ако не земат плата, нема да работат, нели? Не знам, има и Трамп сега обструкции во републиканската партија или тоа е последен обид. Ние очекувавме дека во администрацијата во заминување на Бајден ќе прави многу сопки и на внатрешен план и на надворешен план. Еве видовме, дозволи оружје да се користи кое беше забрането. Еве ова со дроновите, јас не знам како да го толкувам. Не може да ми каже некој дека нивните власти не знаат кои се тие дронови. Тие се некои цивилни дронови, не се опасни за безбедноста на Садам, а не знаеме чии се. Значи такви некои спротивности неверојатни објаснувања. Како нели зборувавме, не се опасни за националната безбедност, а не знаеме чии се. Па чим не знаеш чии се, автоматски се опасни, нели? Тоа се некои пораки во јавноста што, како велат у нашиот народ, не ти дозволуваат да си раат. Да, и дополнително ќе споменеме населението, таму е вознемирено на социјалните мрежи, врие, ќе се изразам народски поради овие дронови, што е вријат, а они не кажуваат што е, а и самиот Трамп бара одговорност од се уште актуелната администрација да каже што е. Значи, сака да каже, јас сум загрижен као идем председател, вие не преземате ништо, чим тој не знае као идем председател, кој да знае, нели? Так. Тоа се некои, не знам, чудни работи што се случуваат во пресред на овие големи празници. Сега морам да констатирам на крај, да го ставиме и регионот тука. Србија се соочува со жестоки студентски, средношколски протести, тука се упика и опозицијата. Ноќеска е истепан еден од лидерите на опозицијата Драган Джилас, кој наводно откако видел дека некој лепи плакати против него, се вмешал и го истепале, што не е добро, што ми се чини дека и на Вучич му се случува една шарена револуција, која ми се чини подцени, премногу трае, све иницирано од оној инцидент, она трагедија со покривот на железничката станица во Нови Сад, и сега ќе ја ставам оваа приказна со овие светски што ги зборуваме. Ова е можеби прва година после подолго време од која паметам ја, наместо светот да влезе во едно мир, во една навидум лажна хармонија. Обично има некоја лажна хармонија, нека поминат овие големи христијански празници и Нова година, па подоцна јануари е црн по дефиниција. Овие уште од сега прават така да, еве го кога е католичкиот Божик, на 24 за некој ден, а тие не знаат какви дронови им летаат над глава, што е само доказ дека вознемиреноста некој ја прави, ако си вознемирен, тоа правиш грешки. Благодарам многу, Андоновиќ. Знаете дека помеѓу народната анализа следува нашата редовна рубрика Каде во слободно време. Петок е, верувам дека има многу што да се прави. Останете со нас.